Во петок и сабота на 20 и 21 мај Пијано Трио ќе одржи концерти во Кочани и во Виница. Тројцата академски музичари Дијана Мирчевска виолина, Верица Ајтовска виола и Иван Трајковски пијано ќе изведат атрактивни дела од Дмитри Хостаковиќ и Астор Пиацола. Публиката ќе има можност да ги слушне пет дела за две виолини и пијано и помалку познатата нежна страна на Хостаковиќ. Оваа музика е убава и директна, радосна и тажна за возврат, но неизречена од стравот и гневот, очигледни во многу други негови дела. Ќе го изведеме и контрастното Нуево танго од Обливион и четирите годишни времиња во Буенос Аирес, збир од четири композиции напишани од Астор Пиацола, револуционерот на традиционалното танго, најавуваат од Пијано Трио. Триото е формирано во 2018 година и има концертирано во повеќе градови во државата. Сакаме да покренеме една постојана креативна интеракција помеѓу музиката, инструментите и публиката, меѓу композиторот, изведувачите и слушателите. Главната цел е да се поттикне создавање свест и чувство кај публиката дека музиката е составен дел од животот, истакнуваат членовите на Пијано Трио. Концертот во Кочани ќе се одржи во Основното музичко училиште Ристо Јуруков, а во Виница во Домот на културата Тошо Арсов со почеток во 20 часот. Циклусот концерти ќе продолжи и во Куманово во понеделник на 23 мај во Центарот за култура Трајко Прокопиев. Концертите се реализираат со поддршка од Министерството за култура.